Континуирано се испраќа помош за загрозените семејства од поплавените подрачја. Денеска компанијата Кожувчанка испрати дополнителни 20.000 литри вода во Пелагониско. Во изминатите денови од Кожувчанка беа испратени 24 тони во Чешиново, Облешево и други подрачја, чии жители се најзагрозени од поплавите. Компанијата од Кавадарци уште еднаш се докажа како обштествено одговорна, а вработените се надеваат дека на овој начин ќе ги поттикнат и останатите фирми да помогнат на граѓаните.